И време е да говориме за убави нешта. Помеѓу нас постојат луѓе кои да ги немаше, ќе требаше да ги измислиме. Луѓе кои се синоним за мотивација, инспирација и едноставно добрина, која е во огромен дефицит во ова денешно време и затоа со огромно задоволство следните минути ги посветуваме на Денис Јанкуловски или познат како космонаут, кој добре ни дојде во Алфа. Добро ве најдов, благодарам на поканата и убавите зборови. Секој збор убав е мал во споредба со убавите дела кои ти ги правеше овие години, тотално доброволно, волонтерски, без никакви очекувања и без ништо за возврат, за што пак доби бројни награди кои подоцна ќе ги споменеме, убаво би било, и доби многу топли прегратки, доби многу љубов, која верувам дека ја собра во оваа книга, која денеска ние на двајца ќе ја подариме нешто при крајот на нашиот разговор. За жал нема да можеме на сите кои би сакале да ја читаат, но ова издание кое долго се подготвуваше и долго се очекуваше. Јас искрено очекував дека малку порано ќе го спакуваме во книга, но точно сега е моментот. Универзумот е непогрешив и се си има свој требало тајни. сега да си биде моментот, да. Денис, кажи ми колку време се подготвува и кои беа во тимот, луѓето кои ги спакуваа убаво подредени овие приказни и твои доживеани авантури? Да, ова е авантурите на космонаут кој е еден вид дневник. Значи, настани случаи кои што мене ми се случиле во тек на короната. Секако убави, неубави настани, дефинитивно имаше од се по нешто. Гледавме што повеќе да бидат убавите, дефинитивно да преовладуваат, меѓутоа за да биде реално како што беше, за некои работи ја што ги доживав, значи мора да се представи секако што е. Тимот е составен од, мислам, прекрасните Марија и Дејан Трајковски од издавачката куќа Прозарт, кои што едноставно рекоа дека ние сакаме да издадеме книгата по секоја цена, како и да биде, што мене навистина многу ми значеше, многу ми изненади. Цело време во текот на овие 2-3 години провејуваше, нели, онаме, треба да напишеш книга, треба да направиш нешто, треба и нормално, нели, кој ќе ти ја стави некој во бачката во главата, меѓутоа веројатно се требаше, како што и за се друго, требаше да дојде моментот, требаше да се појават Дејан и Марија, Весна Костовска, лектор, кој што го среди, нели, од нејзина стручна страна, и еве дојде моментот да го има за сајмот на книгата ова дело, за мене едноставно нешто прекрасно, затоа што прв пат, нели, јас сум цело време сум со децата што го правиме настаните, меѓутоа ова очигледно нека нова улога за мене и кога ќе ме прашаат како се чувствуваш, не можам да опишам, едноставно. Да, неописиво е, да. Да. Авантурите на космонаут, која е едната причина поради која ние сме заедно утрово, а втората е настанот кој задутре, пак после утрешниот настан, промоција и подпишување на книгите во 13 часот, така нели? Да, 13 до 14 часот на сајмот за книга ќе бидеме. Таму сите љубители на книгата и почитувачи на сето она кое Денис го прави, ќе можат да си ја набават книгата и да добијат автограм, а се разбира ако има простор па и фотографија, така нели? Може и гушка, може и една гушка без со Денис. Без гуши бац не може. Без гуши бац ништо. Да. А во недела пак на школка се случува традиционален веќе втор настан. Играме и пееме? Да, играме заедно пак. Играме заедно пак. Тоа е четврти настан на школка што го правиме, меѓутоа во овој концепт како што играме, како што се нарекува играме заедно пак, е втор. Лани игравме заедно, меѓутоа се мислевме во еден период, краток период се мислевме што да биде наредно, нели сакаме да биде различно нешто, меѓутоа многу дечиња ни се обратија буквално на сите кои што сме дел од овој настан. Од организацијата ни се обратија со барање да повторно да биде игра, повторно да биде нешто такво, некои биле, некои не биле, дознале дека било убаво, интересно и нормално гласот на децата е најбитен, тие се главните актери всушност на школка, така да ќе се дружиме, ќе имаме многу игри, забава ќе има разни активности, значи не само игри, ќе имаме и забно катче каде што ќе дознаеме, ќе научиме и ќе повториме ние големите, нели, како треба правилно да се одржува хигиената на забите. Ќе дознаеме од една фирма, институција, ќе дознаеме како можат, например, лицата со атипичен развој да се вработат, каде можат да се вработат со нивна помош, но и нивните родители. Тие нудат и на родителите, односно на семејствата, на вработување. Сето тоа ќе го дознаеме таму. Ќе има ликовно катче, ќе има цртање, боење, ќе има многу музика,
Впрочем, и вие ќе дојдете со Со дени задоволство, повторно, не тоа пропуштам прилика, така е. навистина многу и мене ми значи на сите, затоа што Дени е нешто, не знам, правевме муабет и претходно. Дени е наша хероина и показател за тоа како треба да се сака животот и луѓето, да. Дефинитивно. Мислам дека една минута муабет со Дени е доволно лекција за цел живот, дефинитивно. Така да од 11 до 14, 14 и 15, тако ни се разубави ќе продолжиме, нели? Таму сме на школка, секој е добре дојден. Секој е дете и секој оној кој што се чувствува како дете, кој што сака да се потсети на игри како плочка, како не лути се човече, нешто од наше време, јас тоа секогаш си го кажам. Така да секој може да дојде и да биде дел од настанот. Одлично. Денис, за сите овие твои спонтани, би ги нарекла, подвизи, ти заработи вредни награди, какви што некој во цела работна кариера не успева да ги собере. Уште од самиот почеток додека траја карантините таа 2020, која сите ние ќе ја запаметиме до крајот на нашиот живот, ти доби награда за европеец на годината. Да. Следната доби награда за филантроп на годината во 2021-та, потоа стана амбасадор на говор против омраза и доби награда, највисока државна награда Мето Јовановски за промоција, заштита и унапредување на човековите права. Што те обврзуваат сите овие награди? Те обврзуваат ли вака во себе лично, интимно, да не прекинеш никогаш без оглед на се, бидејќи во нас луѓето постои нешто кое едноставно игнорира и не сака да ги прифати со радост добрите дела на другите луѓе, туку секогаш се обидува да ги дисквалификува, односно да изнајде некаков наводен, измислен, материјален интерес дека кога правиме хумани дела, ние имаме некакви материјални цели во главата. Во однос на тие размислувања, мислам дека може да е резултат севкупната состојба кај нас, затоа што во се гледа нешто дека има, дека не е баш така како што се прави. Меѓутоа, нели, не можеш на сите да им објаснеш, не можеш на сите да им докажеш и верувам дека нема ни потреба да се објаснуваш. Најбитно е сепак она што го доживуваш и што го собираш на школка или на било кој друг настан со овие награди. Дефинитивно тоа се оние прегратки, искрени насмевки, радоста на децата. Тоа е едноставно што тоа е тоа што води понатаму. Дефинитивно и без наградите јас секако сум решен, значи ова што го правам до сега да го правам до крајот на живот, додека можам, нели, секако. А наградите дефинитивно уште повеќе обврзуваат, особено што еве има една нова пред се извинувам, можда месец, отприлика месец и нешто. Ланскиот настан Играме заедно добивме награда како најдобар настан организиран од невладин сектор. Така да ете уште едно нешто, уште едно да речам мотивација плюс. Лесна тежина која што не обврзува понатаму да продолжиме. Ние всушност наједноставно тоа го правиме, не го чувствуваме некој терет дека мора нешто сега да биде, дека имаме страшна обврска. Едноставно си го правиме тоа што го правиме, наградите ете сами доаѓаат затоа што луѓето веројатно гледаат, препознаваат како е сето направено, волонтерски дека е направено со љубов, не со некоја намера, не со некоја цел да се добие наградата всушност. Едноставно, мислам дека кај секого, кога прави нешто искрено, без никакви задни намери, наградите сами си доаѓаат. Да. За жал, во нашата средина, честна исклучоци, постојат многу луѓе кои сметаат дека за да правиш нешто конкретно за една категорија на дечиња, на луѓе со одредени попречености, дека ти треба лично да го имаш проблемот во семејството за ти да почнеш да бидеш активист, да се бориш за нивните права. И луѓето не се едноставно навикнати дека треба сите ние да ја подигнеме свеста и сите ние да ги прифатиме различностите. Како се справуваш, како се носиш со таа нивна реакција, бидејќи верувам дека имало и такви реакции кога луѓе ти велеле што се плеткаш со нешто што не е твоја лична работа, него е проблем на... Дефинитивно, ете пак се седува на тоа дека општеството, за жал, размислувањата се тие работи. Има еден така малку интересен, да речем, можда и смешен момент во цела ситуација, забавен, не смешен, што многу има, веројатно и ден-денес уште има, нели, кои што не ме познаваат, или препрашуваат по родители, по некои од овие стручните лица, пријатели, во смисла, зошто денес го прави ова, во смисла, што има, каква попреченост има дома.
И некако веројатно им е чудно што нема ништо, директно немам ништо, а уствари имам многу затоа што секој имаме по некого, значи во семејството, во близина, роднини, пријатели, комши, нема шанси да немаш некој лице или да не познаваш некој семејство со попреченост. Имаше моменти, можда на почетокот јас сето тоа го сведувам на тоа дека не бев познат, не ме знаа кој што е, па ќе имаше реакции, малку реакции дефинитивно, не да не се жалам. Во смисла кој е Денис сега тоа да го прави, зошто тој прави на школка или било што. Мојот одговор е едноставен, значи не Денис да прави, сите треба да прават таква работа, сите треба да се вклучат, треба што повеќе настани, што повеќе дружби да има. Така да, пак ќе кажам, искреноста во настапот, довербата кај дечињата, првенствено кај децата, кај лицата со атипичен развој и секако многу е битно, не сакам никако да заборавам, довербата и од нивните семејства, од нивните родители да видат дека тоа што го правам јас, односно веќе сме огромно голема група, не го правиме со никаква задна намера, едноставно сакаме да покажеме дека не да ги форсираме, да ги презентираме лицата со атипичен развој, него едноставно да покажеме дека тие се тука со нас и тие се како нас. Едноставно сме исти и различни. Различностите не поврзуваат и треба да растеме заедно. Различностите не красат. Што би било ако сме сите ние исти, не би било интересно ова наше постоење на овој минлив свет. Впрочем, дома сме сите различни, ама функционираме. Апсолутно. Така да тоа е показател. За мене тоа е показател. Така е. Можам само да претпоставам колку интересна е содржината и сите овие приказни во твојот дневник правен во пандемијата, во деновите на неизвестност, деновите на страв и незнаење како ќе излеземе од ситуацијава, колку сето ова ќе трае, па ќе преживеам ли ако евентуално и јас се заболам, бидејќи тоа беше првото прашање кое секој од нас си го поставуваше, бидејќи на почетокот бевме навистина затекнати во една нова ситуација во која мислевме дека буквално животот ни виси на конец ако станеме носители на вирусот. Никој ништо не знаевме, дефинитивно, да со вирусот, да со вакцините, било што јас секогаш кажувам. Значи, и она што сакам да напоменам, книгата, оваа книга Авантурите на космонаутко не е тема за или против вирусот, за или против вакцините, едноставно ова се искуства кои што јас сум ги доживеал, еден вид дневник на ситуации, има многу смешни, има и трагични, пак ќе кажам, значи само едноставно како едно, да речем, романче за едно забавно читање со кафенце. Так. Тоа е тоа. Инаку за сите оние кои можеби доволно не го познаваат Денис и сите овие нешта за кои говориме, а не верувам дека ве има такви кои не сте слушнале за Денис Јанкуловски, космонаутко, човекот кој со неговиот скафандер дневно беше на терен во многу домови, на многу места, земаше брисеви, повеќе од 30 брисеви во денот и немаше работно време, Денис, така нели? Работно време почеток, а крајот беше кога ќе завршам со сите налози, дефинитивно, затоа што сепак имаш одреден распоред кој што мора да го завршиш, затоа што ако оставиш за утре, сето тоа од утре ќе остане за заутре, а нема смисла и не беше ферски дефинитивно да чека некој. Така да не беше едноставно, меѓутоа кога ќе се сетираш дека мора да се издржи, тоа е тоа. Да. Во тие денови се сеќавам бидејќи сите ние бевме многу под огромен притисок, најважно беше што побрзо да се добијат резултатите од тие тестови. Кои се зборови беше во состојба да ги измислуваш за да ги утешиш додека стигнат резултатите, бидејќи нашата човечка комуникација е игра на добро сложени зборови. Секогаш мораме да ги одбереме вистинските зборови, да утешиме некого, да му дадеме одговор, а да не го исплашиме. Дефинитивно. Имаше нели моменти кога доаѓа побрзо резултатите, имаше моменти кога се чекаше и под 7 до 10 дена. И сега наједноставно како ќе разбереш друг, освен ако не се ставиш во негова кожа, односно не застанеш од таа страна. Така да претпоставив како е. Гледав колку што можам на начин кој што сепак да не биде нели нешто претерано со лажење или нешто такво, меѓутоа да направиш некој муабет, да утешиш човечки, јас нормално не можев да кажам дека ќе биде 100% негативен или 100% позитивен, меѓутоа сепак утеха да дадеш, да помогнеш. Или имаше моменти кога одев кај едно момче во карантинот, кога беше во страшниот карантин,
И кај него мислам дека бев 4-5 пати, кога беше оден период, нели, 2 негативни, па никако да стигнеш до 2 негативни, меѓутоа имаше моменти кога мислам дека останува по 20 на 25 минути, затоа што проценив дека му треба муавет. Разговор. И не мораше да биде разговорот за короната. Можеше да биде сосема друго, можеше да биде за девојки, за прилеп, се најдовме од прилеп. Значи не едноставно не, меѓутоа за мене ниедна плюс минута што сум ја потрошил не била џабе потрошена. Така да затоа што се ставам од другата страна и јас би сакал некој да ми каже нешто, насмевка, доволно. Да ти ја врати само довербата. Ама не беа само разговорите, беа и песните. Колку песни испеа во тие години? Многу во тие години знам точно дека севкупно беа 2 години, значи цели 2 години со песни, некои 800 песни беа. Поентата со песните беше забавата, значи сите разбра уште во првиот ден кога ме слушнаа како пеам, нели, знаа дека не е ова за пеење, едноставно е за разонода, за себе прво, за промена на мислите, дефинитивно прво за себе за да си го олеснам и сам денот, наредниот. Втори, мислам дека и на многу луѓе им помогна барем 5 минути да не мислат на тоа што се случува. На оваа тема можем часови да ти дадам, волонтерски се разбира, а не дај Боже за некоја следна пандемија, ма не сакам ни да помислам, но еве чисто, ако одлучиш на следниот трет настан каде што повторно ќе се пее и ќе се игра, ако сакаш да пееме заедно, можеме да направиме нешто. Може, зашто да не? За следната 2024 година имаме време доволно да се спремиме, важи. Супер, договорено. Одлично. Јас ги молам колегите во режија да ги вклучиме линиите и да ги подариме двете книги со авантурите на космонаутко, кои што сигурна сум дека добро ќе ви дојдат и секој љубител на книгата би сакал да ги има. Дали веќе имаме гледач? Добро утро, повелете. Дали се слушаме и дали сепак некој имаме на линија или јас само имам таков сигнал? Ало, добро утро. Добро утро. Поздрав многу до тебе, Сузе. Благодарам, Слободанка. Посебен, голем поздрав до Денко, космонаутко. Значи, му се поклонувам јавно. Значи, вакви луѓе ни требаат, Сузе. Денис, секоја чест. Ќе се сетиш на Слободанка. Сигурно, некоја, пошто ми е уникатно името, не дека сум ја некоја позната, него викам, Боже, Денис, што човек беше, кога би имало нешто да се клонираат вака, па да имаме повеќе вакви како тебе, со толку емпатија, со толку... Исто, Денис, мене ми се случи, се уклучив со тебе, почнав по твоите стапки, значи 1% од тебе поседувам. Истото ми се случи во порака, ми пишува кого имаш во фамилија. Истото ми се случи, разбираш, баш сега те слушам со внимание, видиш, викам, зошто луѓето така мислат, зошто, еве сега кога беше за луѓе во со цистична фиброза, тргнав да одам, па ми се сложи да им дадам поддршка, зошто да не, нели така е, Денис, значи не значи дека сум болна, него дека треба да им подадам рака. Така да едноставно на Денис му се восхитувам. Боже, викам, кога би имало толку добри луѓе како него, колку би ни бил убав животот. Ама штета, немаат емпатија Дениса, не знам зошто нема. Тоа некако треба да ни го некогаш или да те има вака повеќе да ни раскажеш, може ќе допре до некои луѓе што не го поседува тоа. Ќе ја прошириме емпатијата, нема човек проблем. По човек се менува свеста, така, нели, бавно, но сигурно. Слободанка, вие сте добитник на првата книга со авантури. Дали сакате на истото место кај што ви оставив предходната книга? На истото, да. На истото, на истото место. Фала многу и договорено, поздрав и благодарам. И со среќа на Денис за книгата и со среќа во недела се гледаме. Боже здравје. Се гледаме во недела. Довидување. Слободанка, имаме уште еден гледач да го вклучиме и него. Добро утро. Добро утро. Повелете. Александра на телефон. Драго ми, Александра. И вие сте добитник на втората книга, сите две ги доделивме ова утро и драго ми е што верувам дека одат во вистински раце, така? Така е, благодарам вака како учесник. Јас уште од основно училиште волонтер на Црвен крст го разбирам и господинот Денис за сите негови овие активности и секоја чест понатаму, меѓутоа да имам и некои други активности за подобра дружба, за песни, за смеа, за игри. Мислам дека сето тоа на некој начин ќе не разведри, ќе не направи едно многу подобро и многу
похумано и некако емпатично општество. Дај Само Боже. тоа ни недостасува. Дај Боже, Александра, Ќе ве биде. поздравувам. Ви благодариме и благодариме и нејзе и на Слободанка. Дефинитивно. Тука некаде ние ги дотрошуваме сите минути дени, значи утре 13 часот се гледаме на сајмот на Сајмот книгата, за каде книги. што сите љубители ќе можат да си ја набават и да добијат потпис од авторот, а во недела на школка 11 часот Играме, пееме заедно, танцуваме, заедно пак шириме љубов, множиме, делиме, едноставно се забавуваме. Така е. Благодарност огромна. И благодарам вас. Така е.